Гоце Корнеш, имавте нормални подготовки и по чудниот есенски дел со мал број на натпревари, следува февруари и март преполн со натпревари. Првиот противник е добро познат, еден од тимовите со кои што спарингувавте оваа зима, Прво плинарско друштво Загреб. Не треба многу да се трошат зборови за историјата на Загреб, иако сегашниот тим е многу поинаков од оној од претходните сезони. Па добро, ево, одработивме едни добри подготовки. Како што кажавте, бевме во Загреб, игравме неколку пријателски натпревари. Мислам дека сме добро подготвени, со исклучок на неколку играчи кои што имаат мали проблеми. Ќе одиме во Загреб да се надигруваме со Загреб, како што кажавте, добро знаеме кој е Загреб, долги години игра во Final Four во СЕХА лигата, така да секако нема да биде лесен натпревар, меѓутоа одиме да секако на победа, каде што ќе дадеме сѐ од себе, па што ќе биде, ќе видиме. Еврофарм Перистер одигра неколку добри гостински натпревари, но никако добри до крај, бидејќи не достигаше резултатот. Сега натпреварите се практично без присуство на гледачи, секој терен е идентичен и што би значел евентуален успех на гостувањето во Хрватска и во перспектива на двата меча против Татабања следната недела? Па добро, еден успех во Загреб секако ќе ни донесе една поголема самодоверба и добро влегување во оваа втора полусезона, како што кажавте, имаме многу повеќе натпревари од првата полусезона, и секако еден добар старт во Загреб би ни дошло една добра самодоверба и мотивација за наредните натпревари. Како што кажавте, играме потоа со Татабања тука и се надеваме на добри резултати.